Претседателот на владата и на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски го повтори ставот дека партијата нема никаков проблем да ја поддржи иницијативата за воведување една изборна единица во земјата. Да, апсолутно, јас тоа го кажав. Да имаме една изборна единица поддржуваме, бидејќи на пратеничко прашање, на пратеничка од опозицијата, од Европскиот фронт, предводен од ДУИ, беше нападната владата дека не се грижела за дијаспората, со новиот закон за локална самоуправа го ускратувала правото. Еве, нема поголемо демократско право од тоа дијаспората да учествува во изборен процес, се разбира во рамките на парламентарните и претседателски избори. Еве, ние сме за тоа да имаме една изборна единица. На прашањето како би се одвивало гласањето на дијаспората за време на изборите, премиерот изјави: Да имаме една и да се влеваат сите практично гласови во една изборна единица и на резидентното население, но и на онаа дијаспора која што ќе сака да учествува. Дури и отидовме чекор понапред, рековме, до сега се гласало во ДКП-та, дипломатско-конзуларните претставништва, но има држави кои што дозволуваат да се постават гласачки кутии и гласачки места и надвор од ДКП-та, односно екстериторијални да бидат. Дури рековме и тоа сме за.